Во склоп на својот план до 2030 година да има портфолио од 30 електрични возила, Хонда ги објави првите фотографии на новиот кросовер кој треба да се комерцијализира во Северна Америка во текот на 2024 година. Пролог ќе биде достапен со погон на сите тркала, наменет е за клиентите кои сакаат разновидност во употребата, што го овозможуваат кросоверите со еколошки бенефит од нула емисии на штетни издувни гасови. Надворешниот и внатрешниот изглед е дело на дизајнерскиот тим на Хонда од седиштето во Лос Анџелес. Во Северна Америка, Хонда постави временска рамка за воведување електрични возила врз основа на три почетни фази кои водат до 2030 година и на крајот до 100% продажба на автомобили со нулта емисија до 2040 година. Моделот Пролог е нешто поголем од CR-V и се очекува дека ќе биде вистинска мерка за потребите на американските купувачи.